Александър Георгиев Калица, адвокат во адвокатската канцеларија Калица во Битола. Дипломирал на правниот факултет Јустинијан I при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Постдипломските студии ги продолжува на истиот факултет на насоката граѓанско процесно и материјално право, каде во 2012 година се стекнува со звањето магистер по право од областа на граѓанското материјално и процесно право. После завршувањето на студиите, првото работно искуство го стекнува во нотарската канцеларија во Скопје. Големиот интерес за адвокатурата ќе го натера да започне со работа во адвокатската канцеларија во Битола, каде како приправник и стручен соработник работи се до почетокот на 2015 година, кога се запишува во именикот на адвокатите на Република Македонија и започнува да врши самостојна адвокатска дејност, со што ја продолжува семејната традиција. Се јавува и како еден од основачите на специализираниот сајт за правни информации pravdiko.com, преку кој значително придонесува за достапноста на правните информации како за правничката фела, така и за пошироката јавност. Во Националната универзитетска библиотека вечерва ќе биде промовирана книгата «Речник на правни поими» од авторот Александар Георгиев Калица. Авторот е тука со мене, па ќе разговараме малку подетално за се што содржи овој речник. Ти благодарам многу што ја прифати поканата и што си гостин во телевизија Мега. Најпрво, од каде произлезе потребата за да се состави еден ваков речник на правни поими? Па, следејќи ги европските искуства во повеќето земји, значи, ваквиот тип на речници е пракса веќе дури од пред 150 години. Понесен од идејата, реков дека сепак е необходно и во Македонија да имаме еден ваков речник за македонското законодавство. Значи, речникот главно е составен од правни поими и дефиниции, главно од македонското законодавство, но и со меѓународни правни прописи. Речникот е составен на 2000 правни поими и дефиниции и 280 латински правни изреки. Како издавач на книгата се јавува Институтот за истражување и европски студии од Битола. Целта што имав со овој речник главно е доближување на овие правни поими и дефиниции до граѓаните за нивно полесно разбирање и нивно користење во секојдневниот говор и работа. Оно што се надевам дека речникот ќе најде примена е посебно кај компаниите, кај граѓаните, но и кај новинарите, при известувањето за судски постапки, за промена на закони, бидејќи денес многу често се сочуваме со некои медиуми, интернет портали, погрешно да го протолкуваат некој правен поим или некоја дефиниција, па може да создаде забуна. И сепак сметам дека овој речник би бил одлична алатка, ето и за новинарите, при известувањето околу сите судски постапки и општо за правото. Ведејќи се работи за речник на правни поими, како што споменавме, претпоставувам дека процесот на подготвување на овој речник траеше подолго време, така. И тука е опфатена поголема литература. Дали се служевте во подготвувањето само со македонска литература или поземувавте од странски автори, консултиравте странски литератури? Па вака, составувањето на овој речник, значи, траеше отприлика скоро 2,5-3 години, можам да кажам. Значи, офатени се преку 1000 законски прописи од македонското законодавство. Офатена е стручна литература од областта на правото, не само од Македонија, туку и од регионот. Исто така, овде се вклучени и меѓународни правни поими од меѓународни прописи. Така да представува една синтеза на голем број на поими што се внимателно избрани, значи не се сите поими земени поставени во речник, значи се внимателно избрани, што сметав дека најчесто се користат во секојдневниот говор, во информирањето и во литературата. Бидејќи сметам дека овој речник ќе им се најде и на едните студенти по правни науки, но и на моменталните, сега што студираат право. Што се можат да, со кои термини најмногу, на што наоѓаат најмногу студентите
препрека која станува збор за вакви речнички изданија од една страна литература. Така, значи, едни од мотивите што ме натера да го составам овој речник беше со потешкотите кои јас како студент се соочував додека студирав на правниот факултет во Скопје. Имавме доста проблеми како студенти, бидејќи некои книги беа пишувани на повисок стручен јазик, така да требаше да ги запишуваме на крајот од книгите, па да бараме да се уваме по телефони што значи овај поем, што се мисли со овај поем и слично. И тоа беше едно и од причините што сметав дека има потреба од ваков речник, посебно и за студентите кои доста ќе му помогне во изучувањето на правото и ќе им биде како еден прирачник кој ќе им биде достапен во секое време и ќе ги нема, да речем, тие проблеми што ги имав јас додека студирав. Предходно споменавме дека ваков тип на учебник на некој начин нема во досега немало во Македонија. Што очекувате? Имате некои особени очекувања од овој речник? Така, значи овој како речник на правни поеми е прво издание кој ги опфаќа скоро сите правни гранки. Значи постојат и други речници, но тие се за одредени правни гранки. Значи не се, да речам, толку обширно фатени од сите области. Моите очекувања се дека најпоќе ќе најде примена кај правниците, кај студентите, но и во фирмите и кај новинарите. И се надам дека ќе го прифатат и ќе придонесе кон подобро терминолошко изразување во однос на правото. Да се надеваме. Ви благодарам многу за вашето одвоено. Благодарам и вас. Речникот на правни поими представува збир на дефиниции на правни поими и фрази од македонското законодавство, внимателно избрани со цел нивно полесно разбирање и употреба во секојдневниот говор и работа. Потребата со составување на ваков речник се покажа како неопходна, со цел да се овозможи полесен пристап до дефинициите на правните поими, дефинирани од законодавецот во самите законски прописи. Правилната употреба и познавањето на вистинското значење на правните поими е доста значајно при учество во правниот промет. Доближувањето на овие дефиниции до граѓаните би им помогнало за полесно разбирање на нивните права содржани во законските прописи, но и за подобро терминолошко правно изразување. Речникот е составен од преку 2000 правни поими, чии дефиниции се изведени првенствено од целокупната позитивна законска регулатива на Република Македонија, но и дел од избрана правна литература и меѓународни правни прописи. Вториот дел од изданието содржи популярни латински правни изреки со превод на македонски јазик, кои наоѓаат широка примена во правото. Професор Илик, се јавувате како промотор на речникот на правни поими. Бидејќи веќе сте во наставниот процес, образувате нови правни кадри кај нас. Што значи овој речник? Благодарам за најавата. Од аспект на наставно-научен процес, можам да кажам дека оваа книга, која што е во издание на Институтот за истражување европски студии во Битола, како истражувачка организација регистрирана во Битола, која што функционира на глобален план, нормално денес во ерата на глобализацијата и интернетот не се врзуваме за локални рамки. Издавањето на оваа книга беше посебен предизвик за самиот институт како издавач, бидејќи самата книга не представува вообичаена книга или вообичаено четиво, кое што еднаш ке ја земјите и оставате на полиците. Ова е прирачник, кој што секој кој што е директно или индиректно поврзан со правната материја, на ваков или онаков начин, има насочна потреба да го има при себе. Меѓу другото, авторот на оваа книга потенцираше дека ова ќе се најде нормално за студентите на правниот факултет. Нормално, бидејќи во оваа книга се содржани сите на дефиниции, термини и фрази кои што произлегуваат од македонските позитивни правни прописи. Тоа е клучно за есенцијално разбирање на законската материја. Нормално, во рамки на овој прирачник, јас повеќе би го нарекол, бидејќи има и апликативно значење, нема само теориско значење, се настојува да се расчистат оние дилеми околу правното дефинирање на определени поими. Она што го прави посебно или посебен овој прирачник е токму во тој момент, дека дава прецизна дефиниција на сите правни поими кои што се користат во правниот промет. Тоа е клучно во однос на оваа книга. Инаку представува особено задоволство и нас ни представуваше како институт посебна амбиција да го издадеме од неколку аспекти.
први основа, бидејќи ова е прв ваков приначник во Република Македонија, можам да кажам и во регионот, бидејќи ги следевме состојбите како стојат во регионот, во Балканот и пошироко, и сметам дека представува еден револуционарен ишчекор напред, кон синтетизирање и систематизирање на дефинициите, поимите и термините од позитивните правни прописи во Република Македонија и се до тоа квалитативно подкрепено со научни библиографски единици и со меѓународно правна регулатива. Бидејќи работите како професор на правниот факултет, спомена и авторот дека како студенти се соочувале со недостаток на литература од оваа сфера. Каква е ситуацијата сега, моментално? Мислам, нема голема разлика, но колку ги следиме ние светските трендови која станува збор за правните науки и едукацијата? Добро, во контекст на литературата, можам да кажам тоа зависно е во која правна гранка станува збор, бидејќи генерално секој професор има свои авторски веќе дела, свои книги, свои учебници. Сметам дека немаме дефицит во тој дел, до толку повеќе, што сега имаме веќе странски материјали или странска литература преведена на македонски јазик, која што може да се користи во наставниот образовен процес. Но во оние правни гранки, кои што се исклучително во национални рамки, кои што задираат граѓанското право, казненото право, каде што ексклузивно третираат национална проблематика, и сметам дека нема дефицити таму, но ова представува само дополнување, надградба на постоечката литература, бидејќи реков, студентите ќе можат и наставниот кадар, нормално, да го консултира овој прирачник во насока на операционализација или кристализирање на значењето на определени правни поими и термини. Колку Институтот за истражување европски студии ги охрабрува младите луѓе да работат на вакви истражувачки студии кои што би можеле во иднина и моментално сега да допринесат за поголемо истакнување на научната мисла кај нас, бидејќи сепак тоа не води напред и кон Европа и кон тие светски глобални текови стандарди. Прашањето е одлично, бидејќи представува едно од мотивите за создавање на овој институт. Институтот го создадоа млади научни кадри, млади доктори на науки, доминантно од Битола регионот, нормално и со наши колеги во странство и од Македонија, не само од Битола, но поентата беше да се формира на платформа научно истражувачка во Битола во регионот во услови на недостаток и можности за научно истражувачка работа тука. И еден од мотивите беше меѓу другото инклузија на млад истражувачки кадар, кој што нормално, кој што гори на амбиција за истражување, истражувањето насушно побарува амбициозност. Во спротивно не би можеле да истражуваме ако немаме таа амбиција и она љубопитство да се откриваат нови хоризонти. Кај обшествените науки тоа, јас може би било субјективен да го зборувам за обшествените науки, бидејќи сум од таа област, но тоа е еден океан од информации кој што побарува и систематизација и откривање и прочистување и пречистување со цел дознавање на онаа крајна цел, таа е вистината. Институтот за истражување европски студии е прв од ваков тип во Република Македонија, бидејќи меѓу другото својата работа ја става покрај научна истражувачка да става и на издавачката дејност. Покрај ова издание, речникот на правни поими, досега институтот има издадено и уште една книга, која што е наречена Зошто слобода. Таа представува превод на едно познато дело Why Liberty. А како најголем проект со кој што би можеле ние да се пофалиме или да го промовираме, тоа е The Journal of Liberty and International Affairs, како меѓународно научно списание, кој што има за цел да инклудира глобалната научна мисла на различни автори ширум светот, во делот на меѓународните односи, во делот на слободата. Имено, самото научно списание е списание од делот на или од областта на политичките науки, меѓународното право и меѓународните односи. Што значи имаме повеќе активности кои што паралелно ги водиме, но во последно време најголемиот проект покрај научно списание како такво, нам ни беше издавањето на оваа книга и подготовките и изработката на оваа книга од една почетна до финална верзија. Верувам дека многу работите на охрабрување на младите луѓе да се истакнат во научната област. И морам да ве прашам како професор кој што работите со млади луѓе, колку нашите македонски студенти, па и битолските конкретно, сега се расположени во
најголема мера да се вложат во научната мисла. Бидејќи сепак станува збор за млади луѓе кои што имаат енергија, а и при тоа и амбиција, и верувам дека секој сака да се истакне на она поле каде што смета дека е талентиран. Неважно дали тука станува збор за правните науки, тука имаме и економски, информатички науки и сето тоа. Бидејќи сте во поблизок контакт. Точно, од комуникацијата и секојдневните средби со студентите на непосреден начин, можам да кажам дека конкретно на нашиот факултет има студенти во кои што се кријат сите оние елементи кои се потребни за да ги поседува еден истражувач или човек кој што трага по вистината, така условно речено. Она што недостига се можностите за нивната реализација. Затоа ние го формиравме меѓу другото институтот како еден неформален медиум за реализација на интересите истражувачки на таквите луѓе. И на млади луѓе, и на нормално сите оние кои што се заинтересирани за таа проблематика. Што се несува до мене лично, секогаш настојувам да ги поттикнам студентите да се занимаваат со наука, настојувам да ги инспирирам да се занимаваат со наука, бидејќи видете, науката нема крај. Она што вас ви треба, секогаш што е инспирација. Благодарам многу. Благодарам и вас. Агломерација е дел од територијата на Република Македонија, определена од страна на владата на Република Македонија, која има население над 100.000 лица или густина на населеност поради која што се смета за урбанизирана област. Административна такса е таксата која се плаќа по таксена тарифа за списите и действијата во управните работи кај органите на државната управа, органите на општината, органите на општините во градот Скопје и органите на градот Скопје, од страна на лицата по чие барање постапката се спроведува, односно се вршат дејства предвидени со таксената тарифа, со исклучок на списите и действијата пропишани со закон кои не подлежат на плаќање на такси. Дискриминаторско однесување и постапување и секое активно или пасивно однесување на секое лице од страна на јавните власти, како и од страна на правни и физички лица од приватниот и јавниот сектор во јавниот живот, кое создава основи за привилегирање или депривилегирање на некое лице на неоправдан начин, или кое го изложува на неправеден и деградирачки однос во споредба со други лица во слична ситуација, базирано на која било од дискриминаторските основи. Совршена конкуренција е вид на пазарна структура во која се појавуваат голем број на производители и купувачи, кои произведуваат производи со идентични карактеристики, во која бариери за влез и излез од секторот не постојат и цените се однапред утврдени од страна на пазарот. Тешка телесна повреда е кривично дело кое настанува кога некое лице тешко телесно ќе го повреди или здравјето тешко ќе му го наруши на друго лице и поради тоа ќе биде доведен во опасност животот на повредениот или ќе му биде уништен или трајно и во значителна мера ослабен некој важен дел од телото или некој важен орган или ќе биде предизвикана трајна неспособност за работа воопшто или за работата за која е способен или трајно и тешко ќе му биде нарушено неговото здравје или ќе биде награден.